Дали ги слушате родителите, мама, тато, баба, дедо? А учителите? А како ги слушате? Со две ушиња или со едно? Со две! Е, згрешивме. Од сега, мама и тато се слушаат со едно увце. Зошто? Ќе ви кажам јас во овој час. Кога тие зборуваат, ако ги слушате со две ушиња, сѐ што ќе влезе одовдека, одовдека ќе испадне. Ако го ставите рачето на едното увце, додека тие зборуваат, сѐ што ќе кажат ќе влезе во ова увце и ќе остане засекогаш во вашето главче. Така? Да! Кажете ми. Да! Кажете ми вака нешто, дечиња мои мили. Рековме без буткање. Сега на сите, ама на сите, кога моите помошници слушнаа дека идам кај вас, ми рекоа да дадам по една слатка тајна. Слушајте, седете, клечете, ќе добиете сите по ред. Нема преку ред, нема на некое по две, а некое ни едно. Кај си, другарче мое мило? Биди ми здраво, биди ми живо. Те сакам и тебе јас. Весели, дедо брат. Е, затоа ве сакам. Оти сте умни, реков на ред. Значи, ќе дојдеш и ти на ред. На ред ти си. Кога ќе дојдеш на ред, учи се да не бидеш плачко. Види колку умни дечиња има. Ајде таму, бат. Ајде, и ти. О, хо, хо, хо. Кажаа сите по два пати, вие не слушате. Браво, батко. Браво, да. Леле, културно дете, мило, да не седи тука.